Стадион. Стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Канал 77. Добро дојдовте во редовното издание емисијата Стадион, заедно со Парадокс. Продолжуваме со парадоксите и корупцијата. Ова сабота ги побаравме во финансирањето на политичките партии, трошењето на јавните буџети на државата и пред се на општините за купување на наклонетост од локалните и регионалните медиуми. Скандалозните владини реклами кои ги заробија и државата и медиумите ги направија приврзоци на силната пропагандна машинерија или усти на владата, како што пишуваше често во извештаите од Брисел, Берлин и Вашингтон. Владиното рекламирање беше укинато со препорака, но и со законска забрана до сите државни и јавни институции да планираат пари за медиумите. Кучињата, пардон, владата силае, а институциите и функционерите во локалните самоуправи најчесто си тераат по старо и си изнаоѓаат креативни решенија како да го заобиколат законот и како да го продолжат бракот и љубовта со локалните и регионалните медиуми. Решенија чија што креација за секој правник почетник е сомнителна, може би и криминогена. Финансирањето на политичките партии и изборни кампањи во сите анализи за младата независна македонска држава беа посочувани како главен извор на клиентелизам. Со бизнисмени, службеници, професори, судии, обвинители, новинари, обични партиски членови, симпатизери и граѓани. Како главен извор на корупција, ќе промени ли нешто новиот модел во кој главна улога има државниот буџет? Буџетот на овие избори за реклами во медиумите ќе издвои вкупно 3.600.000 евра. Партиите си донесува изборен законник со кој, без да ги прашаат медиумите, им ги утврдија цените. 1 евро и 83 секунди кај телевизиите и 0,66 евра кај радијата по секунда. Медиумите се бунтуваат и бараат пазарни слободни цени, а Сдруженијето на новинарите во овој модел гледа нов начин на корумпирање и бара укинување на плаќањето од државата на партиските желби и клиенти, па и укинување на политичката пропаганда. За се тоа, во денешното издание на Стадион ке зборуваме со нашите гости, Боријан Гюзелов, политиколог, а подоцна ке дојди председателот на Државната изборна комисија, Оливер Дерковски. Имаме и други гости телефонски, а имаме и сторија наша истражувачка во Парадокс од колешката Весна Крстева. На почетокот, добар ден, добро утро за Боријан Гюзелов. Добро утро. Квин Мери, Лондон. Да. Зошто се фокусира Гюзелов на корупцијата, на клиентелизмот? Тоа е најлесно, во Македонија го има во изобилство, па има многу материјали, или друга беше причината? Па и најлесно и најболно. Значи, ја почнав да студирам европски студии со идеја дека пристапувањето на Македонија кон Европската Унија ќе влие позитивно на општата свест во обштеството, на политичките текови и така натаму. Тоа беше пред една десетина години. И кон крајот на тие магистерски студии сватив дека клучниот проблем на не само на македонското општество, него воопшто на постсоциалистичките општества е корупцијата сватена во својата најширока форма како нееднаков третман на луѓето. Па така во многу посткомунистички општества, вклучувајќи ја и Македонија, корупцијата ја гледаме како правило на игра каде што и како стратегија за преживување понекогаш, особено кај луѓето кои немаат друг тип на извори на привилегии. Што сакам да кажам? Например, има луѓе кои се релативно добро вмрежени во обштеството, кои не мора да плаќаат мито кога одат на доктор, бидејќи го познаваат лекарот или имаат некој кој го познава лекарот. Но најголем дел од луѓето во Македонија не ги познаваат лекарите и тие се приморани или да платат,
или нема да добијат услугата така како што треба. И сега само илустративно ги спомнав лекарите и здравството, тоа го има во многу други сектори и тоа, за жал, стана не само нешто што е исклучок од правилото, значи по начин менталитет веќе на живеење. Тоа веќе станува правило на игра, начин на кој ако не го правите тоа, вие се лишувате од можноста да добиете одредена пристојна услуга од државните или јавните институции. Да. И сега во таа најширока дефиниција за корупција, јас се пронајдов многу и решив, ајде, викам, ќе продолжам во таа насока. И понатаму работев и анализирав клиентелизам, тоа што денеска ќе дискутираме, а во моментов анализирам неформални влијанија во македонското правосудство, кои се исто така поврзани со оваа. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Поздрав до слушателите на канал 77 и од Скопското студио. Поздрав до колегата Столен Алмов. Во врска со иве темата која што истражувавме за ова издание на стадион, државни пари за медиумски обстанок или медиумски шепот. Проблеми се соочивме вообичаено кога се истражува една ваква тема, па и ова за која што се одлучивме денеска да работиме. Најголем од проблемите стануваше збор кога се соочивме со собирање на податоците од општините, дали имат склучени договори со медиуми или јавни предпријатија, особено по еве забраната на институциите да склучуваат договори за рекламирање во медиумите. Станува збор за ова, за овие проблеми, дефинитивно може да констатираме дека општините, берем дел од нив, не се придржуваат до законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Па така тимот на канал 77 во изминатите неколку месеци испрати барања до речиси сите општини според нели законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Дали обштините имаат склучено договори со медиуми и јавни предпријатија за 2018 и 2019 година? 21 од обштините одбија да ни одговорат. Некои има испратено информации, меѓутоа без суми за склучени договори. А добивме и доста интересни одговори, како што е тој од обштина Карпош, дека тоа што го бараме содржало личен податок, чие откривање би значело повреда на лични податоци, повреда на доверливост на даночната постапка и дека информациите би имале штетни последици, слични некои одговори. И покрај тоа што се жалевме и до второстепената комисија, од каде што потврдија дека бараните информации се од јавен карактер, од општина Карпош не добивме информација. Не само што ние со овакви проблеми се соочуваат и други наши колеги. Например, во историјата презентираме и за истражувањата што нова тема изминативе 3 години ги работел ЗНМ. Со оглед на забраната за рекламирање на институциите во медиумите што стапи на сила во јануари 2019-та, општините со кои што контактиравме велат дека го почитуваат законот и дека тоа што се прикажува во одговорите се однесува на тие договори склучени во 2018-та и кои што завршуваат во 2019-та. Од општина Делчево тврда дека немаат склучено договор со ниту еден медиум. Истото го тврдат и од општина Битола, со тоа што доколку им е потребна услуга за огласување, јавни повици или други информации, тоа го прават според законот за јавни набавки. Градоначалникот на Гевгелија не крие дека има склучено договори со медиуми, со образложение како на друг начин ке ги информира граѓаните за тоа што го работи тој или општината и дека според законот за локална самоуправа тие се должни тоа да го прават со помош на граѓаните. Забраната за рекламирање на општините пак беше голем удар за локалните и регионалните медиуми, па некој од нив бара на иновативен начин да дојдат до државни пари, формирајќи паралелни субјекти, како случајот што го обработуваме во истражувачката сторија.
но државните пари сипак се вратија во медиумите преку финансирањето на медиумските кампањи, но сега тука имаме една друга релација – медиуми партии, затоа што сега партиите одлучуваат каде ќе се рекламираат и каде ќе завршат овие пари. Еве, столе, тоа се проблемите со кои што се случува в додека... Доволно беше за вовето, доволно беше за вовет. Мислам дека треба да ја слушнеме сега целата историја. Так. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Без никакви забелешки со консензус политичките партии преку законски измени се договорија државата да им ги плаќа медиумските кампањи. Процесот започна и повеќе одржани председателски избори. Државата на партиите, т.е. медиумите, им подели 3,75 милиони евра. Медиумите поделија и колач од 900.000 евра пари за референдумската кампања. За председателската кампања регионалните и локалните медиуми поделија околу половина милион евра. Од тоа, најголема сума добио Охридската ТВМ 100.000 евра и по 50.000 евра телевизија Старот Штип, ТВ Коха од Тетово и ТВ Вис од Струмица. Овие пари на некој начин беа спас за регионалните и локалните медиуми. Со забраната на владините реклами, многу од нив згаснаа, а оние што го преживееја преодниот период, со измените на изборниот закон, со добиените државни пари, добија ветер во грб и можност за преживување од избори до избори, надополнети со финансиските средства, што во зависност од иновативноста успеваат да ги испумпаат од општините и јавните предпријатија, и покрај забраната за рекламирање. Трошењето на јавни пари во медиумите останува недоречено и нерешено прашање. Со членот 102 од Законот за АВМО, кој порано регулираше информирање на јавноста, а сега забрана за рекламирање, сепак се овозможува евентуална злоупотреба и повторна корупција на медиумите со јавни пари. Подоцна постоичкиот закон за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги се дополни со нов член кој предвидува дека договорите кои општините ги склучиле врз основа начинот 102 од АВМО остануваат во сила се до истекот на нивната важност. Па така, во меѓувреме, користејќи го овој простор, општините имаат потрошено и предвидено трошоци за рекламирање и објавување на соопштенија во медиумите и за тековната 2019 година. Антикорупцијска пак смета дека финансирањето на медиумските кампањи на партиите не е применлив од долгорочен аспект, не само за буџетот, туку и за државата воопшто, бидејќи ваков модел на финансирање нема ниту поразвиените демократски држави. Според Катица Николова, член на оваа комисија, на овој начин е можно политичко влијание врз медиумите, што може да се види и во подоцнежните периоди. Кога приходите на медиумите поредено во 2018 година, во однос на средствата што ги добиле од буџетот за изборите, упатуваат на индиции дека некои медиуми добиле многу повеќе приходи од државата за самите избори, во однос на приходите кои што ги остваруваат годишно наназад секоја година. Што значи дека тоа и текако влијае на уредувачката политика и на независното и објективно известување, информирање од страна на медиумите. Вели Николова, државни пари влегуваат само со финансирање на медиумските кампањи за време на избори, а субвенции добиваат само печатените медиуми. Вели во изјава за Канал 77 министерот без ресор задолжен за комуникации, отчетност и транспарентност Роберт Поповски. За состојбите кои патуваат на тоа дека голем број регионални и локални медиуми се уште земаат огромни суми пари од општините и јавните предпријатија, тврди дека тоа не се случува и дека тоа е забрането. Директорот на ЗНМ Драган Секуловски вели дека трета година поред работат на црт анализи за јавните средства од општините и делот од јавните предпријатија во приватните радиодифузери. Од 18 општини колку што се обидовме да ги контактираме, а притоа користевме законот за слободен пристап на информација од јавен карактер, речи си половина не ни одговорија, а на прашањето колку пари од буџетот на општината е потрошено за разни намени во медиумите и за новинарите во период од јануари 2019 до јуни 2019 година, и второ, колку се планираат да потрошат општините за иста намена во втората половина за 2019 година. Тие што одговорија, 43 општини, дел од нив не инвестираат воопшто средства во приватните медиуми, а оние што инвестираат, ако се соберат веќе потрошените пари и планираните пари за крајот на годината, доаѓаме до сума од
негде над 400.000 евра. Вели се Куловски, од обштините што доставувале податоци до Сдруженијето, најмногу пари во медиумите во 2019 година има потрошено битова со нешто над 60.000 евра, Сајди Гевгелија со околу 30.000 евра, а Гостивар е на трето место со нешто помалку од 20.000. По околу 10.000 евра во медиумите лани вложиле Куманово, Карпош и Киселавода. Барања за вакви информации до обштините и комуналните јавни предпријатија. Изминатите неколку месеци испраќаше и канал 77. Некои од обштините се уште не доставиле одговор, а дел доставија непотполни информации. Податоци имаат испратено 21 општина и се однесуваат на парите што им се дадени на медиумите за периодот 2018-2019 година. Оно што е карактеристично е тоа што некои медиуми, заобиколувајќи го спорниот член 102 од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, од општините влечат пари на креативен начин преку формирање на паралелни субјекти. Таков е случајот со штипската фирма Amica Group Media, која што има склучен договор со општина Штип, а чии што основач и управител е долгогодишен административен работник на регионалната телевизија Стар. Оваа фирма има склучен договор со општината во износ од 472.000 денари. Собственикот на ТВ Стар, Симо Маријано, вели дека телевизијата во моментов нема склучен договори за информирање со ниту една општина, ниту пак со некоја јавно предпријатие, бидејќи тоа според член 102 од Законот за АВМУ, кој стапи на сила минатата година, било забрането. Меѓутоа, врската што Amica Group Media доал Штип ја има со телевизијата и целата постапка која што го следи процесот на преименување на фирмата и нејзината промена на дејност до подпишувањето на договорот, јасно упатува дека оваа регионална телевизија сепак индиректно земала пари од општината и покрај тоа што тоа е забрането. Општина Штип договорот првично го склучува со Amica Group M за период од 1 јануари 2019 до 31 декември 2019 година. Оваа фирма во функција на склучување на овој договор од основна дејност производство на обувки, што е и основна дејност на семената фирма на собственикот на телевизијата, ја менува дејноста во интернет портали. За по 3 месеци фирмата се применува во Amica Group Media со дејност телевизиска програма и метување, пошто и општината со анекс договор го продолжува истиот со оваа фирма, сега со ново име. Фирмата е во собственост на вработена во телевизија Стара и седиштето е во зградата каде што е сместена телевизијата. Но според она што го истраживме, фирмата нема ниту веб, ниту домен. Низ примерот на овој договор се гледа еден од начините кои што ги прават медиумите, се со цел да се заобиколи забраната од чинот 102, само за да се дојде до општинските пари. Според Димитар Мицев, собственик на регионалната телевизија ТВ Вис и поранешен председател на Сдруженијето на регионални локални ТВ и радиостаници, медиум Објектив, кога едно јавно предпријатие или општина користи средства за јавно информирање е една работа, но доколку се користат државни пари во било кој облик за политички цели, тоа е друго и не треба да се случува. Ниту еден национален медиум не ги покрива регионалните и локалните проблеми. Затоа сме ние тука. Практично треба да се воспостави систем каде што тој медиум од каде да добива пари, не смее да не биде критичен кон истите тие кои го финансираат практично, ако имале ли услови за критика. Ако некој медиум добива повеќе од половината од парите од вкупниот буџет го добива, што всушност е сработено, практично тоа треба да се види во контентите кои тој медиум ги работи. Дали е бил во минатото критичен према тие што го финансирале. Ако нема никаква критика према истиот тој извор, практично нешто не е во ред. Смета Мице, тој објаснува дека во преодниот период некој медиуми обстојува благодарение на тие пари изгасна со згаснувањето на владините пари, додека телевизијата ВИС успеала да обстои затоа што тие средства не биле круцијални за незиниот обстанок. Градоначалникот на општина Гевгелија Сашко Поцко вели дека тој имал склучен договор со телевизија Нова за информирање на граѓаните за активностите на локалната самоуправа и покрај тоа што тоа не го дозволува членот 102. Според склучениот договор општината и плаќа на телевизијата по 1 евра месечно за пренесување на седниците на советот и комисиите. Имам обврска спрос за своето работење да ги информирам граѓаните, да работам транспарентно и сето тоа да биде во функција на подобро запознавање на политиките кои ги креирам јас како градоначалник. Како ние тоа би го правиле ако немаме пристап до медиумите и да го контактираме со граѓаните?
граѓаните. Вили Поцков, дали медиумите со тоа што добиваат пари од општината би требало да информираат поумерено и некритички? Поцков вели дека тоа никогаш не го барал од ниту еден медиум, но сепак тоа зависи од моралната и етичката димензија на двете страни, во случајот градоначалникот и медиумот. Правилата на играта зависи од играчите, вели Поцков. На прашањето до двете најголеми политички партии според кој критериум ги бираат медиумите каде што ќе се рекламираат, одговорија дека тоа го правеле исклучиво според рейтинсите на медиумите, нивната гледаност, слушаност и читаност. Не ги делиме медиумите, ни одговорија од секторот за комуникации на СДСМ. Единствениот критериум кој што се зема во предвид е колку одреден медиум е посетуван, гледан и атрактивен. Одговори на истото прашање генералниот секретар на ВМРО ДПМН Игор Јанушев. Сепак останува фактот дека тие медиуми што добиваат најмногу владини пари во изминатите 10 до 15 години повторно се на врвот на листата во изборот на партиите за нивното рекламирање. На крај се сведува на исто со промена на еден детал. Пред мораториумот на владините реклами, само партијата на власт го менаджираше целиот тој процес. Во денешно време, тоа го прават сите партии со консензус. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Млекара Ѓоргиеви, кремасти и млечни, единствени и квалитетни. Млечни производи со традиционални и нови вкусови. Млекара Ѓоргиеви. Стадион. Емисија за вашата истина. Продолжувај паратоме, слушнавте историјата, слушнавте како стојат работите со јавните пари, особено со локалните, со медиумите, кои се нивните ставови и кои решенија, какви тие решенија треба да бидат за да се спречи влијанието субјективно на градоначалниците, на локалните власти и на партиите кои што ги водат локалните власти, а сепак да се обезбеди поголем подор на тоа локално или регионално информирање. Весте, оваа тема, според она што како впечаток го имам и од историјата и од она што на почетокот да кажа, не е баш пријатна за локалните власти, за градоначалниците. Така е. Редко кој сака да зборува слободно. Па така е, има единствено, но секоја чест на градоначалникот на Гевгелија, тој многу јасно и гласно кажа дека тој има склучено договор и дека тоа ќе го прави без разлика на забраната, затоа што на кој начин, ако не така, ќе ги информира граѓаните за неговата работа. И исто така вели дека според законот за локална самоуправа, тоа е должен да ги информира граѓаните за неговата работа. Меѓутоа, повеќето од општините не сака да дадат одговор. Некој ни праќа, како што и предходно слушавте, информација ни враќа без податок за сумата, склучениот договор и такви. Некој, како што слушнавте, имаше и доста иновативни одговори дека тоа било кршење на доверливост и така натаму. Главно, многу тешко беше патот да се дојде до тие информации. Можеме да кажеме и дека истите се непотполни со оглед на тоа што ги немаме сите информации. А и кога разговаравме со Драган Секуловски од ЗНМ, истото ни го кажа дека се соочува со таков проблем. Со таков проблем се соочуваат и други наши колеги кои еве се обидуваат да ја терат оваа тема. На линија го имаме Димитар Мицев, телевизија ВИС, Сдружение на регионални медиуми. Мицев, прво те прашам дали си подобар со здравијата, нешто настинат беше, инаку требаше во студиото во Штип да бидеш присетен. Да, добре, се слушаме, нешто. Да, се слушаме, подобар ли си сега? Можеш да зборуваш. Да, малку подобар, се извинувам, нелично, прво фалам поканата и се извинувам, што можам да биде присетен.
темата е многу интересна што ја работиш. А веќе слушнавме нешто. Веќе слушнавме нешто од тебе. Да, се слушаме. Најдобро ќе биде на телефон да комуницираме. Е, сега се слушаме по-добро. Одлично. Слушнавме дел од вашите ставови. Основно прашање е, прво, дали треба или не треба? Кај вас тоа е решено. Треба. Второто прашање е, како да се избегне тоа што го кажа во дел од изјавата. На тој начин се наметнуваат и професионалните стандарди како критериум, затоа што во изјавата кажа да се види дали биле критички настроени кон локалната самоуправа која што им дава одредени средства во текот на годината. Се е вака. Морам да почнам малку подалеку историја. Надам нема да взема многу од времето. Прво, нели ги слушам и сумите. 50, 60 000 евра, мене малку ми е, нели ми се многу тие пари, затоа што зборам сега од страна на ТВ канал Вист. Ние имавме до 2017 година подпишено договор со локална самоуправа во висина од 5000 евра на годишно ниво за директен пренос на седниците што ги одржува собранието, локално собрание. И при ситуација што ние инвестиравме тогаш, значи инвестиравме 2014 во оптичка комуникација од точката каде се одржува до телевизијата, која не кошташе добри 22.000 евра. Меѓутоа тоа нели остана така и тука заврши цела приказа. Прво, проблемот со членот 102 е тоа што нема, прво нема е местото таму, затоа што е забрано на локалните самоуправи и на јавните предпријатија во закон за АВМУ да се рекламираат или да ги информираат граѓаните по пат нели на плаќање за фасирање на информацијата. И второ, во истиот тој член нема казани одредби. И затоа се прават, нели гледаме, се слушам, не знаев дека колеги ве прават такви манипулации, што е, нели, вашето истражување води до некаде, нормално. Значи, што се однесува до информирање на граѓаните на сите јавни предпријатија и на обштините, ние не мораме да бидеме тие канали каде што тие ќе ги спроведуваат информациите, што е во ред. Сега, ако некој медиум постои за тие пари, само од тие пари постои, тогаш имаме сериозен проблем. Тогаш тој медиум не е ориентиран пазарно за да заработи доволно, за да нели работи. И тука обштествената одговорност е многу битна кај медиумите. Мислам, сметам дека сме тука нели на иста линија, стори? Да. Така да, слушнав изјавата на градоначалникот Гевгелија, нели го покриваме ние исто тој регион, зборам за од името сега на ТВ канал Вист, меѓутоа еве, ние немаме склучен договор со нито една општина, не само со Гевгелија. Меѓутоа тоа не значи дека ние нема да ги покриваме или да ги информираме граѓаните што се случува од Гевгелијскиот регион. Нели тоа е абсурд, или да ги следиме проблемите со кои се случуваат. Сепак тоа е нели општествената одговорност на медиумот зошто практично ние постоиме. Што се однесува нели за финансиите, пари. Зошто им требаат на медиумите? Требаат затоа што нашето општество во моментот, поточно нашата економија, тешко издржува постојање на толков број на медиуми колко што го има во нашата република. И сега, мој поглед на тоа е дека треба да се седне и да се направи прво добра анализа што се случува во медиумскиот пазар на територијата. И дали е потребно или не потребно да се финансираат локални, регионални, па и национални медиуми. Се разбираме, нели? Моето мислење е дека, мојот став е, дека треба да постојат и локални, и регионални медиуми, баш заради тоа што го реков во изјавава, дека ние се занимаваме исклучиво со локалните и регионалните проблеми, каде што национален медиум не му е интересно да прави приказка за некаква дупка во Струмица, зборам се, пример. Ме разбирате?
И да, тоа е... Мицев, мене ми е тоа, моја став е или да има цврсти критериуми, кои што ќе го исклучат субјективитетот и в добрата волја на градоначалникот или на партијата на власт, кон одреден медиум, ако биде критичен да не му дава пари, ако ги слуша, ако се послушни, ако ги фалат, ќе им дава пари, или воопшто да нема никакви пари? Јас се согласувам и со двете. И да има и да нема. Поентата е друга. Дали за тие пари, ако е обврска на медиумот да информира што се случува од обште пример, ако се направи закон во кој секој медиум кој што е регистриран во агенцијата има обврска, сите информации од јавен карактер што се донесени од страна на општината да видат известени граѓаните е во ред, а при тоа нели да не добие никаков финансиски бенефит. Нели зборам, нели ако е тоа решено во некаква рамка. Меѓутоа, доколку општината, јавното предпријатие има нарачка за испорачување за некакви цели, тогаш ние сме ние постои, како да ви кажам, ние не сме државно предпријатие да тоа мора да го правиме, ние сепак сме приватен медиум, да, тоа е секој случај. Да, нели? И ние требаме, ако некој ни нарачува нешто, треба се седнеме да се договориме по кои услуги ние тоа ќе испорачуваме таа услуга. Тоа е многу нормално. Тоа може да се регулира со тендери, со некои критериуми, со по било како, поентата е што ние извршуваме таа двојна функција, дека ние сме всушност постоиме за граѓаните да ги информираме и да бидеме обществено одговорни према сите, од друга страна пак треба да и да заработиме и сите новинари да земаат и плата и да си ги платиме давачките и лиценцата, што е многу битно, за која што не е, нели, сме ја добиле да, за да ги информираме сите граѓани. А доколку се створи клиентелизам, е тогаш голем проблем. Практично парите што претходно биле трошени, на начин на кој ќе се пласираат, нели, пропаганди преку медиумите со користење на јавните пари, што не е во ред. Добро, кратко само да ве прашам, па после тоа во вториот дел пак ќе ве вклучиме. Да, дали си дозволуваат градоначалникот, председателот на Советот, некој друг политичар да ви се јави, да каже... Кај преносот не може да интервенира, не може да сечете таму, меѓутоа за некои прилози. Не, не. Во нашиот случај не. И баш за тоа имавме директен предлог заради тоа што да, граѓаните мораат да знаат како работи општината. И имат шанси да ги видат сите предивни представници за кои гласале, да видат за што всушност тие се борат. Добро, има сега стриминг, може тони сами опрема да купат. Можат, нема проблем. Сето тоа да го пуштат на интернет. Мате, да, точно така. Може да го прават по било кој на канали. Значи, не мора да биде ние информативниот канал, дека тоа мораме да го правиме. Се разбираме, деди. Вред, има други канали. Сепак, треба да се размислува за одржливост. Кажа неколку моменти кои се интересни. Колку? Се да, разговара и за... фонд за поддршка на одредени програми, а за тоа во вториот дел и за тоа што е најинтересно овие денови, цените за реклами за изборната кампања со изборниот законник се донесува некои правила од кои што не се задоволни телевизиите, национални и регионалните може би се задоволни, меѓутоа за тоа ќе зборуваме во вториот дел кога ќе дојде председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски, очекуваме пак вклучување со Мицев Димитар, телевизија ВИС. Продолжуваме понатаму. Гузелов, кратко, неколку пати и Мицев го спомена терминот клиентелизам. Клиент е убав збор. Добива лоша негативна димензија само која се споменува со партии, која се споменува со власт, медиумите како клиенти. Тоа е опасна работа. Па клиент, да, во партиска политика има негативна конотација затоа што тоа алудира на одредена купо-продажба на гласове. И тоа не мора да значи во предизборниот период, но може да биде и континуирана, значи одржување на една врска помеѓу партиите и гласачите, но и други обштествени актери, која го прави дисторзија на политичката конкуренција во обштеството и прави нефер политичка конкуренција или она што се наведува во извештаите на ОПСЕ и ОИДХР, не рамен терен за игра.
Тоа значи како два фудбалски тима, а теренот е крив, повеќе шанси има едниот клуб во наспроти другиот клуб. И тоа во македонската демократска реалност е многу видлив феномен, особено беше видлив во текот на 11-те години владење на ВМРО-ДПМН, кои користеа различни стратегии за изборен клиентелизам, што директно со избирачите, што со медиумите, што со обезбедување лојални луѓе во клучни државни институции, како што е правосудството, како што се органите на државна управа кои треба да бидат независни, кои треба да го ограничат партиското влијание. И во основа, значи, основата на клиентелизмот е трговијата со влијание. Значи, не мора тоа да е нужно купување гласови со вреќа брашно, иако и тоа е клиентелизам, но и различни по-еволуирани, по, како што спомнавме предходно, иновативни начини како политичките партии на власт да обезбедат привилегиран третман за себе во медиумите, во институциите и на самиот изборен ден со тоа што ќе купат гласови. Значи, таа размена на влијание е еден од клучните проблеми на македонската демократија, затоа што граѓаните не секогаш гласаат најдобро информирани или не гласаат за политичката програма што нив најмногу им се допаѓа, туку гласаат од некаков личен интерес. Да. Значи, тие се клиенти кои имаат партикуларен личен интерес, а не јавен интерес. Е, сега таа граница меѓу јавен и приватен интерес е многу и во академската литература е доста проблематична да се дефинира, затоа што на пример се случува не само во Македонија партија на власт да вети на одредено село градба на пат. На пример, селото има лош пат 3 километри од другото село и сега доаѓа кандидатот од една партија и вели: ние ќе ви го изградиме патот, гласајте за нас. Сега тука е многу сензибилна таа дали е тоа јавен интерес или не, пошто јавен интерес е селаните да имаат пат, така? Да, да. А од друга страна, ако тој ги условува со тоа дека треба 100-0 да победи во тоа село, аха, за да го добие патот, тука веќе има тука преовладува личниот, односно партискиот, односно неговиот кандидатски интерес наспроти јавниот интерес. На некој начин постои уцена предизборно. Медиумите како клиенти или корупцијата во медиумите. Во Велика Британија тоа не е проблем. Таму има простор за бизнис. BBC е доста критичен кон власта, иако државата, мислам, тоа го финансира и има правил. Како тоа се манифестира во помалите држави, каде што се медиумите ранливи и лесно подложни на таков? Па еве, ова и во вашиот прилог предходно, што коментар на што на некој начин овде се државните пари кои се ризик за корупција, односно за клиентелизам, кај нас се користат и како стратегија за преживување на медиумите, затоа што пазарот е мал, регионалниот пазар е уште помал, така, парите во игра се мали и сега а медиумот е релативно скапа работа. Опрема, новинари, интелектуален труд и така натаму. И сега, од една страна, државна подршка за нешто што треба да значи јавна сфера и јавен интерес, не е нужно лош или информирање или за активности што на централно, што на локално ниво. Проблемот се јавува кога тоа ќе се злоупотреби, тоа минатите 11 години, гледаме и сега, се изнаоѓаат иновативни начини тоа да се злоупотреби. Ние одиме во една фаза на, затоа што сме се изгореле од жешко млеко, сега дуваме у ладен јогурт и сега се креираат нови системи на мониторинг и контрола и на ограничување законски, кои делумно мислам дека ја
ја успешно ја одигруваат својата улога. Иако, како што видовме во прилогот, се наоѓа начин тоа креативни да се... Креативни се знаат. Се наоѓа начин, ама се ограничува. Значи, пропорцијата на злоупотреба, што предходно беше милионска преку државните реклами, како се финансира приватни телевизии. Водиш по 2,5 милиони, еден медиум само. И не само тоа, и со овие паралелни субјекти. Значи, сега баш во една студија регионална за ризици за демократија во Западен Балкан, што пишуваме со колеги од, од регионот, заклучуваме дека еден од клучните предизвици за демократската средина во овие држави е и за слободата на медиумите се медиумските собственици и нивните бизнес лукративни интереси. Да, имаме чест... медиум кој што има друга фирма, градеш ништо, например, градежништо, добива тендер, че и тоа е исто, кај нас е проблема да, што најголем дел од медиумите не име се... кор бизнес, медиумскиот бизнес. Так, да. Па дури и да е кор бизнес, пак сега, знаете, видете се, тоа, тука е тоа интересен момент. Ако е кор бизнес, тогаш повторно имаат интерес да работат со државата, затоа што тие пари се лесни пари, нормално, тие на некој начин ја компрометираат новинарската слобода, но е стратегија за преживување. Исто како заради ограничените ресурси се користи и е дури на некој начин, са не можеме да речеме ние седиме у медиум и збориме за медиумски слободи, то не е легитимен момент, ама е стратегија за преживување и тука ја ги разбирам медиумските собственици. Но има и такви што ги користат медиумите како заштита за нивните други интереси. Да, ако имам јас градежна компанија, ако ми дадат голем тендер да копам, например, во рек Битола, тоа ми е гајле за... Така и се отвараа медиуми за да се задржат или да се направи вратка, како што беше случајот со телевизијата на Сеат Кочан. Значи, и во тој... Во тука се случува голема злоупотреба. И тука, практично, најголемите непријатели на новинарите и на новинарската фела се нивните... вулгарно кажано, газди. И тоа се случуваше многу во, да, во минатото. Сега со овие измени пропорцијата на таа злоупотреба е намалена. Но сепак постои. Но сепак постои и многу интересно, например, ако не се лажам, имаше и во бомбите доста случаи кои вклучува луѓе од провладени медиуми. За нив нема сега некој кој знае какви сериозни ниту истраги, ниту пак пресуди и така натаму. А имаше значи, термин, дури ни истраги. Имаше термин, а имаше елемент. Куртон, вести Куртон. Како не? Имаме слушател, меѓутоа ќе го слушаме после кратка пауза. Стадион и Парадок, заедно разговараме за корупцијата поврзана со медиумите, партиите и со изборите. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Косацрта Фейсбук. Канал 77.мк. Косацрта Ютуб. 10:47 минути. Добар ден! Добар ден, Стове. Поздрав до екипата на канал 77 и до сите слушатели што ја следат емисијата Стадион. Вака ќе кажам јас. Медиумите, како медиуми, представуваат да го информираат, да го забавуваат и да го анимираат народот. Во што се претворија медиумите во последно време? Во последно време се претворија медиумите во партиска машинерија, во зависност на која страна држат, дали на Социјалдемократскиот сојуз или на ВМРО-ДПМН. А да не зборувам за јавниот сервис, македонска телевизија веќе не може да се каже дека е јавен сервис, бидејќи кој е на власт за таа партија работи, а сега остана со старата структура, мислам, од предходната власт, што значи дека во нашава држава медиумите треба да сватат дека народот ги гледа, народот сака да биде коректно информиран, сака да слуша на медиумите музика,
сака да се гледа драми македонски, серии, а не само политика да ни сервираат и да ни прават некои политички тие бизнисмените, како ете се, откочен што го кажат, не, тој во кукави криминали врзан и јако е телевизијата да, да го промовира Никола Груевски. Ете што се случи со телевизијата на Боки 13, ТВ1, пропадна телевизијата. Се знаеше таа телевизија зашто беше отворена, тај беше приверзаник на социјал-демократскиот сојуз, се знае. Мислам дека таков тип на телевизија... Добро, имаме ли друг слушател? Имаме ли друг слушател? Ало? 10.49. Весне? Кои се коментарите првешти на Facebook, на Twitter, па, на ММС? Па, да ти кажам, се чат... уште немаме ништо вака коментари во врска со темата, ништо се обидуваат да споделат некои коментари за една друга тема, па не би било во ред сега да ја споделувам, меѓутоа очекуваме нешто подоцна кога ќе се развие дебатата и ќе ги слушаме и другите наши гости. Може би ќе има нешто повеќе. Вака, јас веќе споделувам на Твитер околу она што се кажува на стадион барем досега, па ќе очекуваме понатаму реакциите од нашите слушатели. Се разбира, оние што не слушаат, што не следат на сите социјални мрежи. Кратко само со Гузелов, па после тоа ќе го слушаме градоначалникот на Гевгелија. Поцков, тој беше еден од тие ретките кои што немаше проблем да го натераме да разговара и да направиме така еден краток разговор околу 5-6 минути во кој што не се откажува од потребата на локалните и на регионалните медиуми да им се дадат одредени средства за да може локалната самоуправа и градоначалникот со своите активности да се доближат што поблиску до граѓаните. Слушате уште ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Прво да ја поздравам. Како сте да ја прашам? Нели? Да изигравам новинар. Како вие денот и така натам? Како се чувствувате? Ај, некои по-добри прашања смислете. Добро, тоа е учтивост. Е, како е денот? Добро е. Have a nice day. Добро, Соле, сега ќе почвам одна од Ладно Жешко. Тоа е многу добро за социотерапија. Од кој? Од Ладно во Жешко контра било добро многу за организовано за јачење на имунитетот. Добро. Ај сега да видам. Значи, зошто нема кампања против дрогата во медиите? Зошто во вестниците? Зошто во овај немој само одговор имаме ваму таму, не. Значи конкретно, пошто вие викате конкретно, не, немој тако. Значи, зошто нема, зошто не се откриваат имијата, да речеме, Сави и Кечте, не е тоа наша, во вестниците, на телевизијата, која се дава дапса и на политичари, на пратеници, на јавно. Зошто, например, додека донесе судот, молим те, па јас сум правник, бе, не сум некој, да речеш, лаик во таа област. По сите држави околу се даваат имијата, да речеме, на овие наркодилерите, кај нас не се штитат. Значи, тоа, мислите конкретно на овој пример со... Крушопек, со 1,300 кила и 1,300 грама беше. Значи, Крушопек, од 1,200 нашле кило и 200 грама. Ајде, молим те. И тоа на менете за Македонија. И друго нешто, која спалува дрогата, кога беше патена уште за времето на Фаршки, зашто не се прави тоа јавно? Уцеја знам кај поде таа дрога. Абе, знаете ли, има такви винувања и за полицијата дека има некој од нив инволвирани во тоа, дека ја кријат. Значи, такви теми треба да давате, што се уништува младината. Значи, нонстоп и директни информации, сликата, фацата, како се во Бугарија, како се во другите држави, што се во Европска унија, името, презимето, каде живе, што работи, татко, мајка, се да му се знае, а не да се крие. Добро, благодарам. Уште еден слушател. Добар ден, повелете. Ве слушам. Исклучи. Реклами, па се враќаме. Мислам дека и председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски веќе е пристигнат, па во наредниот дел ќе продолжиме со него. Режија, барајте го поранешниот пратеник, може би пак ќе биде пратеник и висок функционер на Дуи Артан Груби, кој што има интересен став околу оваа тема.
Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести ме на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Сана, осигурителен брокер, секогаш тука за вас и вашите најблиски. Со најдоброто приватно здравствено осигурување за 515 денари месечно. Сана, осигурителен брокер, Битола. Македонски медиа сервис. mms.mk. Млекара Георгиеви, кремасти и млечни, единствени и квалитетни. Млечни производи со традиционални и нови вкусови. Млекара Георгиеви. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк. _ Фейсбук. Канал 77.мк. _ Ютуб. 10:54 минути. Добро ден, господине Дерковски. Добро ден. Мора да ви искористиме што поефикасно во 12 имате закажено седница. Да, не е никакво проблем. Јас сум на ваше располагање, така да и да задоцнија малку. Има кој да ја води седницата. Нема. Да го слушаме прво градоначалникот на Гергелија. Поцков, а после се враќаме со Дерковски и со Гюзелов, нашите гости во студиото во Скопје. Разговараме за корупцијата, за финансирањето на кампањите, политичките партии и бракот помеѓу партиите, власта, особено локалните самоуправи и медиумите. Господине Поцков, вие и покри забраната за склучување на договори со медиумите, сепак имате склучено таков договор. Зошто? Да, па значи ова измена во законот за медиумите беше дискутирана и на ЗЕЛС, нема да кажам ништо ново, и голем дел од моите колеги го зборуваат сето тоа. Борете да се носат законски решения и да ги уредува фелата, ние немаме ништо против тоа. Меѓутоа, секој пат треба да бидат практични во функција на тоа што е реалност. Сега ние прашуваме јавно, еве јас како градоначалник, имам обврска спрема ингеренциите што ги има локалната самоуправа за своето работење, да ги информирам граѓаните, да работам транспарентно и сето тоа да биде во функција на подобро запознавање на политиките кои ги креирам јас како градоначалник. Како ние тоа би го правиле ако немаме пристап до медиумите и да кога контактираме со граѓаните? 15 години назад седниците на Советот се пренесуваат јавно. Комисиите кои се составен дел на Советот се пренесуваат јавно. И така да, таа пракса немам намера да ја прекинам и заради тоа е склучен договор со локална телевизија кој тоа го правила изминатите 15 години да продолжи со емитување на седниците во живо и на комисиите во живо. Од друга страна имаме потреба за огласување на некои разни работи, огласи, сообщенија за било какви активности кои ги има општината, предупредување за немање на струја или за затварање на одреден пат кој засега пошироко подрече заради избатба на одредени крадежни активности. Значи, ние мора да комуницираме со јавноста, не гледам јас друг начин, сето тоа да прекине, бидејќи ќе се изгуби суштината на тоа што нам ни е потребно како алатка, начинот на комуницирање со јавноста, а од друга страна и по закон за локална самоуправа се бара од нас за своето работење и јас сум поборник на тоа да работиме честно, транспарентно и со сите наши активности да бидат запознаени граѓани. Меѓутоа, од друга страна, според друг закон, тоа е забрането. Годините што измина беа ранеливи. Знам дека имаше голема злоупотреба на медиумите со јавни средства. Меѓутоа, сепак мора да кажам дека законите кога се носат, знам дека треба да спречат одредена можност за појава на таква обновување на таквата ситуација, ама од друга страна не треба ради тоа што било минато да се кочи сегашноста и можноста општините кои работат и градоначалниците кои работат да имаат можност да комуницираат со граѓаните. Значи, тоа мора да се земе во предвид и јас сум тоа го зборил на ЗЕЛС, го зборили моите колеги и сигурно ЗЕЛС ќе произлезе од управен одбор на ЗЕЛС, барење во собрание на Република Македонија, меѓутоа промена на закон, измена на закон. На крај крајава, сето тоа зависи од сите ние што сме носители на јавните функции од една страна и од друга страна собствениците на медиумите за коректноста, за професионалноста во вршењето на своите обврски. Ако сите тоа го правиме со добри намери,
А се во функција на граѓаните, бидејќи медиумите постојат, јавноста да, да информират јавноста. Ние постоиме да ги да одговараме за менеджментот на јавните пари, ми тоа мора да им кажеме на граѓаните како ги трошиме и да се дигнат критериумите на професионалност и од страна на медиумите и од нас како градоначалници. Дали ние работиме нешто зад корисно да скриеме или не? Ние сме на секој 4 години на, на избори. А дали обштинските пари во медиумите значат и поумерено информирање на истите за работата на локалната самоуправа? Не, пак ќе ви кажам, зависи лично од начинот на кој градоначалниците е биде конкретно праќате за градоначалникот и за мене, како гледат на сето тоа и дали се поборници на транспарентно работење, во кои ќе бидат изложени и на критика, или не се поборници. Мене лично не ми смета и ќе ви кажам зашто. Медиумската куќа локална во Кевкелија ќе пренесе на седниците. Што мислите вие на седниците, што прави опозицијата? Го критикува работењето на градоначалникот. И то оди јавно. И граѓаните гледат директен пренос. Секоја дискусија на совет, може би и мене му коригира во некој работи. А дека тоа е некоја алатка да забраниме да не критикуваат, нема поминати е времиња. Нема најдобар, сите учиме и сме подложни на критики. Камо среќа да видам изложен на позитивни критики и на, на, на визии, на, на концепти кои секој пат ќе ги подржам ако се за доброто на, на градот или на општина Гевгелија. Поминаа времењата на притисоци, се концентрираме напред. Европа не оди градоначалникот, не оди премиерот. Во Европа влегуваме сите. Собрен на тоа што тема на емисијата се државни пари во медиумите, еве со промена на, на законот во кој што нели се државата ги финансира медиумските кампањи на партиите, дали го подржувате тој начин, дали на некој начин тоа ќе влие врз известувањето на медиумите? Времето и предпоставам законот не е Библија една за секој пат зададен, е зададен ради во овој момент решава нешто од кое порано сме имали горко искуство. И мислам дека ова ќе има одреден временски период на трајање. Како што Македонија се по-главоко ќе абсорбира демократијата и принципот на функционирање на Европска унија. Ние збориме за придружно членство во отпочнување на преговори во Европска унија. Така да овие работи, сите тоа после тоа ќе видат надминати. Мегутоа сега решаваат некој ситуационен фактор и горкото искуство што го имавме од минатото. Затоа го поддржувам за да има равноправно учество на сите фер... Стадион. Емисија за вашата вистина. Сашо Поцков беше тоа, градоначалникот на Гевгелија. Двајца слушатели, добар ден. Повелете. Добар ден. Ве слушам. Од поздрав од Могила. Од Могила? Да, да. Од независниот советник Бучински Борче. Како е таму? Таму немате, во Могила немате телевизија. Битола ве покрива. Битола не покрива. Имаше три локални телевизии. Тера, Орбис и мислам Нова. Така, Орбис не постои. Не постои таа другата. Ниту другата не постои. Кога станав советник, јас во мојата програма ги имав токму ова, значи, точка, тениците да одат во живо. Во првите две седмици, јас успеав да донесам две локални телевизии на моја сметка. Вие ги плаќавте? Да, на моја сметка. Обштината се бранеше дека немам издвоено буџет. Јас разговарав со многу странци кои ми велеја ние ќе ги покријаме медиумите. Јас побарав од медиумите да дојдат со писме, со писмо во општина Могила колку ќе ги кошта поседница, бидејќи еднаш месечно имаме седница. И мислев некаде од прилика до кај 3-4 илјади денари да му ги дам во во седница за да имаат и тие како телевизија гориво и да се ги сервисираат нивните луѓе. Но тука како вие што кажувате и што знае цела јавност, има многу незаинтересирани, многу заскријани игри и повеќе медиумите не дојдеа. Тера воопшто ни не се појаве, како локален медиум. Не се појаве. Јас пробав може, да ги снимам седниците во живо на тоа што добив одговор дека ќе ме гонат кривично и мене веќе ме осудија еднаш условно, без да појдам на суд, година дена условно и година дена предпазливо, затоа што ги објавив платите во општина Могила, со име и презиме. Платите беа точни и не му стигна
не му стигна буџет за платите на сред година, бара е ребаланси, но јас си го доби своето. Потоа пак преку UNDP, каде што одевме советниците на семинари, издвојствувавме 12.500 швајцарски франци и се наместе опрема за седници, но и тогаш 5 седници, иако беше опремата наместена, не се снимаја. Јас побарав на петтата седница да се напушти седницата и станав како независен, не напушти. По 10 минути и ВМРО ДПМН ја напушти седницата со тројцата нивни советници, од кои од 11 советници в Обштина Могила, излеговме четворица надвор. Додека другите независни седеа натре, па 46-та седница, која беше пред две недели, веќе се снимаше во живо и се пуште на YouTube дури вчера. После 72 сати кажаја дека ќе се пушти, но наместо тоа се пуште дури по некаде по 8 дена. Се пуште вчера и еве има на YouTube седницата, а додека наредните ќе оделе во живо. Секој ден... Имате ли... Добро, повелете, уште... Кратко, можете да го прашате председател на Државната изборна комисија нешто и политикологот Бјузелов. Значи, од Битола не ви доаѓаат медиумите. Информираат за активностите, за проблемите на општината или не? Абе, тие информираат кој ќе треба... Тие се регионални, например. Тера е регионална. Да, кој ќе ги викни градоначалничка да ќе дојдат. И ќе си дај, таа со наши платени значи пари од општината, да ќе си дај некоја интервју. Ако ќе треба да се открие некој проблем, никој не е ни за граѓаните. Значи, кај мене, исто јас во вашата програма, исто со Сугаревски ко дебатирав, знаете за пато, еве го, уште не му е правен таму дел, значи дел го направе, значи покри... А дел направи, а то... Дел направи, уште таму одлазнани до Тополчани му стојат дупките, и на тоа видео имав накај околу 17.000 прегледи на канал 77. Значи, јас се борам секојдневно за граѓаните и успејав, еве, сега со зимското чистење 100 видеа пуштив на мојето, значи. И успејав некако да се доборам, па да видиме сега дали ќе видат темниците натаму во живо и се да видиме... Добро, само кратко да ми кажете како советник, кој е вашиот став? Треба медиумите да добиваат пари, не треба да добиваат, тоа им е работа што треба и без така, пари да ја прават? Локални медиуми треба да се... Или, ако се даваат веќе пари, треба да имат цврсти критериуми за да не зависи тоа од градоначалничката? Да, посекако ние даваме пари, значи за покривање, да се рекламира општината. Посекако парите се даваат, но медиумот треба да си донеси тука теновник, ние дали ќе го прифатиме на совет или не, дали ќе има по-добра понуда од некој друг медиум, за да се покрива. На ваков начин, ние само ја облажуваме, значи, колку толку на YouTube ја облажуваме седницата, значи може да видат некои, додека некои постари не можат да видат оти, ако вести гледа, ако нема на вестите на локалната, нема, тие не знаат што се случи уште на седница. Јас сум, ако седниците ода во живо на YouTube, да ги имам и локалниот медиум тука. Да видат... Добро, благодарам за јавање. Добар ден, уште еден слушател. Добар ден. Добар ден. Толку време Македонија после 45-то ослободувањето, не можеме да најдеме решение како Македонија да отиде малку, да се издигне напред, било во општините, било во вадата, Тратеници, како да најдеме раскарани меѓу ВМРО и ДПМН, кои се противат, тој помагал, овој не помагал. Па знаеме, се сакаат столе резултати. В која партија резултати дава? Дали се градат патишта, дали апарати се донеле од Словенија, одевме во апарати, дали Македонија напреднала, секое трето дете имаше вовде во Велес колички, деца, сега празни улици, нема си селија селата, се и селија, градовите се селат. И какви крајме ситници, општината дали добивала? Абе сите СДС, сите општини, овие се градоначалници на СДС, нема проблем. Зошто да правиме, давале, не давале. Во Русија, Зјуганов, Геннадий сега на комунисти, знаеш што вика? Вика, порано, тоа е најважно, е сега предена нерва. Вика, комунистите на Ленин и на Сталин уништија 60 милиона руси, замислете.
кај нас уште комунистичката партија геноцид прави и уште ние ја форсираме и гласаме и добиваме комисиите ПЕА кој кодо ќе влезе во Македонија, нема жив дизе, а вие донеса сите. Зошто на ниво на државата, дали да јакнаме? Па Словенија не, после Слободувајцо, сега не базар и не експлуатира. Добро, добро, доволно беше, окей. Благодарам. Господине Дрковски, до кај се подготовките, последни информации што имаме лека за тие три дена колку што беа потребни за регистрирање на медиуми, за користење на парите од државата за реклами кои што сега нели се даваат од буџетот, се пријавиле 170 портали. 159-160 отприлика. Многу повеќе во однос на председателството. Да, тогаш имаше 73-4 портали. За председателските избори беше прв пат да се користат буџетски средства за таа намена и не беше уште јавноста, а и веројатно и медиумите запознати доволно за можноста да се искористат тие пари. Меѓутоа сега сите се запознати, знаат дека можат да искористат дел од колачот и затоа имаме и толкава бројка. Пријавени се, значи, 160 на портали, имате пријавени се скоро сите дневни печатени весници. Се пријавија исто телевизии, националните, регионалните, локалните телевизии, доста радијата исто така, така што голема е бројката, а колачот е определен точно. 3 милиони и 600 по глава на... 3 милиони и 620-30 илјади евра ќе биде колачот. Вкупно, само толку може да, да потрошат сите пати. Така е, согласно законот, значи определена е точно сумата, 2 евра по запишан избирач во денарска противвредност. И исто така има ограничувања во најновите измени на изборниот законик, каде што се вели дека од тие средства 45% паѓаат на партиите во опозиција, кои што на минатите избори освоиле најголем број гласови, и 45% на партиите во опозиција, додека останатите 10% отпаѓаат на другите партии, вон парламентарните и така натаму. Новите партии немаат. И дели новите ќе имаат можност, меѓутоа не знам како овој колач ќе се распредели од 10%. И исто така има уште неколку ограничувања, например, 25% од овие средства, значи околу 900.000 евро отприлика, отпаѓаат на порталите. Значи, во ова распределба, порталите, овие 160 на колку што ги спомнавме, ќе распределат околу 900.000 евра. И од вкупната сума 900.000 евра ќе одат за порталите. Така е, со фактот дека има ограничување на максималниот износ на договорот до 15.000 евра за портал и на печатен медиум исто така до 15.000 евра. Дали сте виновни вие или не, ви дојдоа телевизиите, лом се направивте. Знаевте ли вие за ова? Затоа што видите, како Државна изборна комисија, вие не треба само да спроведувате избори, туку треба да давате и решенија, да предлагате законски така, решенија. Ние знаевме измени. Дека се преговара за измени на изборниот закон, никако што и целата јавност беше запозната дека подолго време се разговара за евентуални измени. Меѓутоа дека вакви решенија ќе има, не бевме запознати. Тоа е тоа, меѓутоа ситуацијата е таа, ние мора да имплементираме закон. Не се направивме ние партал со телевизиите, како што фигуративно кажавте. Имавме една дискусија, би рекол така, взаемна, во која што се обидовме да ги спротиставиме аргументите про и контра. Значи, се работеше за нивно толкување дека ние погрешно го толку... Пресметката лошо сте да, направили. Да, пресметката, односно, погрешно го толкуваме законот и делот од одредбата од член 75, ѓ ставот 9, каде што конкретно се дефинираат тие работи. Меѓутоа, ние како комисија едногласно ја донесуваме таа одлука. Пресметката ја направивме врз база на историски податоци кои што предходно ги собравме за изминатите пет изборни циклуси. Од оние кои што учествувале во сите пет изборни циклуси и добивме една просечна цена. На вистина, вие не сте знаеле дека вакво решение? Не, не. Значи, нити сме орган кој што на крајот на краиштата може би треба, знае, се преговара, знаете на кој ниво измени на изборен законик. Ние во рамки на работната група
која што ја предводеше Министерството за правда врз база на препораките на мисијата на ОДИХР, имавме учество, меѓутоа предлагавме технички работи за отстранување на одредени препораки кои што беа од мисијата и на тој начин дававме придонес. Меѓутоа, ова е надвор од тоа што... Добар ден за Катица Николаска. Добар ден. Од Антикорупцијска комисија. Како сте, добри ли сте? Благодарам, добро. Да слушам. Дали вие сте, вие имате исто силна улога сега во овој изборен период? Дали вие сте подготвени, имали некои проблеми кај вас? Проблеми секаде има со новите измени во законот, што се направија во последен момент и каде што се понудија некои решенија кои што мораме во од да ги решаваме и да бидеме спремни да ги имплементираме како ние, како Државната комисија, така и Државната изборна комисија. Во овој дел ќе посочам повеќе нашата надлежност ќе се однесува во следење на финансирањето, на легалното финансирање на изборите на политичките партии во процесот на изборната кампања, како и во користењето на буџетските средства и примената на одредбите од член 8а и 8б од изборниот законник, каде што ние имаме јасни надлежности и конкретни рокови и начин на кој што ќе ги следиме тие злоупотреби или непостапувања од страна на избраните лица, на функционерите и на службените лица кои што располагаат со буџетски средства. Да ве прашам вака, има ли представки за ова што ни беше тема на почетокот? Тој брак меѓу локалните, регионалните медиуми, порано и меѓу националните и државните, јавните буџети, сега локалните самоуправи. Има ли представки за тоа како општините ги користат парите и на кој начин за финансирање на медиумите? Сега немаме добиено такви, се уште немаме добиено представки, сепак изборната кампања согласно законот се уште не е почната, меѓутоа ние не зборувам воопшто, не само за изборната кампања. Па не, до сега не сме имале како комисија, како антикорупцијска комисија до сега не сме имале такви пријави кои што би биле предмет на наша анализа. Не сме имале. Дали за корупција на медиуми сте имале некогаш представка, предмет? Или не, тоа не ви интересира? Не. Само јавниот сервис ви интересира затоа што тој се финансира од државни пари? Па јавниот сервис во делот на, пак ќе повторам, во делот на финансирање, на јавното политичко рекламирање, на платеното политичко рекламирање, јавниот сервис не врши платено политичко рекламирање. Да, нема право, воопшто зборам. Да. Така да нема тука злоупотреба или можност од некои коруптивни мерки и активности кои што ние би ги следеле. Добро, ве прашав за регионалните и локалните медиуми затоа што тие добиваат пари кои што се јавни од буџетите на локалните самоуправи. Ме разбирате? Не сум сигурна дека во локалните радија или телевизија добиваат средства од општинските буџети, бидејќи за време на изборите тие средства до претходните изборни процеси самите партии се ги плаќа. Последните избори беа од средствата издвоени од буџетот на Република Македонија. Сега, доколку имало на друг начин прелевање на пари, тоа е веќе знак прашање и подлежи на други проверки. Да. Од локалните самоуправи или заработењето на локалните самоуправи, на градоначалниците? Добро. Има ли представки доста? Имаме како во однос на вработувањето најчесто, така во однос на донесување на урбанистички планови, на издавање дозволи, најмногу во тој дел. Во делот на финансирање на локални радија или медиуми, не сме имале многу поплати во тој дел, мислам приговори за овие. Господин Николаска, да се фокусирате во иднина малку повеќе нова прашање. Се разбира доколку се екипирате целосно и доколку
конечно добивате пристојне просторије. Па се, без разлика на нашите услови и нашата екипираност, ние мораме да се фокусираме на сите моменти. Меѓутоа, знаете како, во моментот кога ќе имаме релевантни информации или укажувања на некоје такво постапување, ние секако би се заложили да го разјасниме тоа прашање. Благодарам. Катица Николовска, Антикорупцијска комисија, подпредседател, реклами, па се враќаме. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Еве на стори од Штипското студио имаме некои коментари, некои прашања во врска со темата. Би издвоила некој од нив. Ако некој веќе се нафатил да отвори медиум, треба да извршува својата задача. Ако нели треба да информира, а не да очекува пари од државата, има еден коментар од нашите слушатели. Потоа некој вели дека медиумите постојат за да ги покриваат интересите на власта. Некои медиуми, друг вели, некои медиуми немаат никаква програма, само додека се на избори ги следат кампањите на партиите што ја плаке, на партиите што ја плаке, и прашува зошто ние граѓаните да ги плакеме кампањите на овие партии. Некој искоментирал со знак прашалник, имаме ли ние јавен сервис. Сега медиумите ќе им се додворуваат на партиите, коментирал некој од нашите слушатели. Нели е парадокс што градоначалникот Поцков скутил договор со медиумите, иако е забрането? Треба ли да одговара за тоа што се трошат и се трошат народни пари? Ќе одговара ли некој за тоа што некои медиуми, каде може да се пријави тие што прават игри или медиумите кои што користат секаков начин за да дојде до општинските пари? Еве вака дел од коментарите и прашањата кои што ги поставуваат нашите слушатели, оние што не гледат, што не слушаат, што не пратат. Се надевам дека ќе не следат и понатаму и до крајот на емисијата ќе имаме уште поинтересни коментари. Столе? Благодарам, благодарам, Весна. Гузелов, ајде да искористиме тебе во наредните 5-6 минути околу сите овие работи што ги слушнаме до сега. Цело време си фаќаш прибелешки таво, а те оставиме да ги прочиташ сите тие коментари на коментарите. А на кој што... ќе биде прашањето? Прашањето е поврзано со финансирањето на партиите. Дали овие два изборни циклуси, овој модел е добар, значи тоа е поврзано и со медиумите. Рекламите сега директно од буџетот, преку медија плановите што ги случуваат партиите, ги исплаќа Државната изборна комисија. Малку ми е чудно, финанси, како да сакаше да ве... 5 минути до 12 си се тргна од обрската. Па вие имате ли економисти, сметководители? Се сновиѓаме, се сновиѓаме. Вие треба се и банка да се претвори. Па добро, јас имам одредено искуство претходно работе во Управа за јавни приходи долги години, така не ми е тоа проблем и направив добра екипа, меѓутоа во секој случај тешко е нова обврска и треба навистина внимавање за тоа што се работи за исплата на големи буџетски средства. Гузелов? Да, и многу ставки модели... имате, да. Па мислам дека ова ново законско... Донациите не се укинува, да, да кажем, да. Само се намалува. Ново законско решение, мислам дека има доста, е доста контраверзно од аспект на тоа дека големи, навистина големи, 3,5 милиони евра годишно ќе се дадат за рекламирање на политички партии. А од друга страна, превенира еден голем клиентелистички или корупцијски ризик што предходно постоеше, а тоа беше финансирањето на политичките партии од поединци и физички правни лица, кое секаде во светот е рак рана и е проблем на и на развиени демократии.
Сега ова решение со дајање, со практично истурање на пари на политичките партии од буџетот би требало нели да го ограничи тој корупцијски ризик. Делумно мислам дека ќе го ограничи, значи како policy maker, како некој што гради политики, мислам дека ова има смисла како решение. Од друга страна, ако го гледаме широко проблемот, повторно не знам колку ќе го ограничи тргувањето на со влијание меѓу партиите и други обштествени актери. Конкретно за медиумите. И на пример медиумите. Може да префрлат на свои медиуми. Мислам дека нема да имаат интерес тајна, да дава. Се знае кои медиуми по десетини имаат едната и другата страна. Никој не ги обврзува партиите да внимаваат на рейтинзи, туку тоа е избор. Да, ама мислам дека има доволно пари на сите да даваат. Затоа што сепак тука интересот, тоа го гледам и у другава дискусија предходно, мислам дека сепак барем големиве политички партии, они имаат интерес сегде да бидат присутни. Не може да си дозволи СДС да не се рекламира на Сител, на Алфа и на Канал 5, а ВМРО да не се рекламира на, не знам, некоја друга национална телевизија. Мислам дека они ќе мора да одат на сите. Дури чак што више и да одат повеќе на кај медиумите кои повеќе ги критикуваат. Е сега прашањето е тука дали помаливе медиуми кои не се толку гледани, дали они може да потпаднат под влијание на одредена политичка партија која ќе истури повеќе буџетски пари во помали медиуми. Или во локални медиуми. Затоа што во големиве, значи топ 4-5 медиуми, они ќе одат, знаете, изборите се да се биде или не за главните политички партии. Истурањето на пари во медиуми е инвестиција за иднината. Сеа уште пак што не се нивни парите, се буџетски, мислам дека ќе се оди на сите. И тука барем за тоа мислам дека нема ризик за корумпирање медиуми. Поголемиот ризик е, по мене, дали овие пари што сега ќе се истурат у медиумите, дали се доволно. Затоа што ние и така имаме кампања на претерување, кампања на многу трошање на пари, не само за медиуми, и за рекламирање на билборди, за митинзи и така натаму. Знаете, јас сум бил у Германија случајно на митинг на Ангела Меркел, имаше 150 луѓе, од кои 50 беа контрапротест. Значи нема, со добро, мал град и така натаму. Значи таму нема таква масовност. Надмината форма. Значи, има огромна масовност, многу пари се вртат во тек на еден изборен циклус. И сега овие пари уште поише ќе го зголемат тоа растрошниство на политичките партии, а никој не ми гарантира нас дека партиите пак нема злоупотребувајќи го нивното политичко обштествено влијание, особено партиите на власт, да одат и да бараат донација од физички и правни лица. Донациите се 3000. Пак има, пак е тоа отворена можност. 3000 од физички лица, 30000 од. Па добро, не е малце тоа. За да враќаат после тоа со тендери, тој клиентелизам пак да. Со тендери, со некакви други типови на влијание. Значи дури може да биде влијание за вработување, за промоција, за повисоко работно место, мислам и тоа претходно се има случувано. Добар ден, повелете. Ве. Добар ден. Па ова, мислам, воопшто не е битно како се плаќа, кој плаќа, битно е дали објективно информира. Речеме ова дека во Кевгелија... Па тоа е проблемот, ако плаќа некој... Не, нема. Дали те купува, дали те купува? Брате, тој што сака да краде, ќе краде, плаќа, не плаќа, тоа се, да не речам, полудемагоги. Оде од Кевгелија си ме, супер е седницата, може некој, да пример, да биде од дома рода премин на страната на СДС, за да му даје нешто, дуќан ќе да отвори, ако ја гледаш така живо, знаеш што прави. Добро беше, оправа почва него бранам. Јас се сум само ни ваму и ми се бендисува, разбираш, таква обличина. Доближете се до слушалката. Дури треба ова како се кажува седмицата да речеме на влад. Разбираш, зашто да не ѝ даваат државни пари наши, па за кого работиме? Ние за наши пари ова тие од буџетот се даваат, за да бидеме информирани. Значи, тоа е многу во. Еле, например, во дојра некој таво советник, било таво, дајте ми некој, онако, било таа партија поминала ова, заради општина со 4000 жители, 20 вработени советници. Добро, имате ли прашање за Гюзелов и за Дерковски? Како?
прашање дали имате за Гюзелов и за Дерковски? Чека, во која област да прашам? Па председател на Државна изборна комисија. Па може нешто за земјоделие да го прашате, се човек се зафркавам, да. Немате ништо? За пари прашам јавно или како? За пари, за што сакате, да? За што сакам? Е, па, пак јас ќе речам, види се, за пари, ја натраш. Море, дај фатете овие што се од Сорос, само што прават, што црнуваат, и нивите седници нека бидат јавни, од нив идат тие закони, реформи во закони. На Сорос седниците? А не ми рече ништо или за невладините? Не ми рече ништо. Како да се бориме пропаганда? Зашто нема пропаганда антидрогата? Не ми одговорите, ве тоа. Добро, благодарам. Благодарам. Ке направиме мал прелаз компаративно да слушнеме какви се искуствата во светот, во регионот, со финансирањето на политичките партии, на медиумите. Само кратко да ми кажете, Дерковски, кој е искуството од председателските избори? Според тоа што јас го знам, најмногу пари доби Сител, околу 600.000. Да. Меѓутоа има тамо и доста напредок во однос на сумите кај регионалните и локалните. Па има и сумневање дека не се тие пари исплакени секојаш според потребите на рейтингот. Председателски избори се. Туку според потребите на одејни градоначалници да се ја купат на клонетоста на... Така е, со оглед на председателските медиуми во локалната самоуправа. Избори, како избори од не толку компетитивен карактер, значи, имаше само тројца кандидати, се исплатија негде 3.700.000 евра и во право се вашите сомневања дека има можеби некакви индиции за нешто. Индикативно беше зголемување на цените кај медиумите пред председателските избори, затоа што тогаш немаше одредба која што ја задолжуваше Државната изборна комисија да пресмета цена која што ќе биде. Три месеци постојните. Така, тие, тоа беше старата, меѓутоа беше оставено на самите медиуми да си ги утврдуваат цените на некој начин. И за три кандидати доста средства се исплати од буџетот и имаше точно појава на локални медиуми, се искористија локалните избори во Охрид и во Ново село, не толку, меѓутоа во Охрид, каде што имаше исплати на суми на средства на локални и регионални медиуми, кои што вака беа на завидна висина. Имаше да, на локални да, и на регионални да, и за време на председателската да, кампања да, доста. Да, затоа што имаше и локални избори во Охрид, нели? Тоа е едниот момент. Зборувам и по другите. И за другите. И, имаше повторување, слични так, имиња, повеќе. Се подигна цените, така, слични имиња. И од тие причини, веројатно, законодавецот одлучил малку да ги стегне процедурите, би рекол, за да не се дозволи испумпување средства од буџетот. Беше интересен момент. Кандидатот река, во еден круг учествуваше, а потроши, речеше, 80% од вкупните пари што ги потрошија во два круга. Така е, затоа што немаше ограничување тогаш. Во изборниот законник стоеше само една одредба за ограничување, а тоа е одредбата која што вели дека еден кандидат во изборна кампања може да потроши максимум 110 денари по запишан избирач. И тоа е за сите намени. И немаше ограничување колку за медиуми, колку за останатите активности на кандидатот, за митинзи, организација и така натаму. И тие, во рамките на таа одредба, сите кандидати и кандидатски листи потрошија најмногу средства, би рекол, за медиумска кампања и го искористија тој момент. И затоа, од тие причини, водејќи се, веројатно, од тие причини, законодавецот сега изврши одредени измени, меѓутоа, мислам дека треба уште понатамошно доуредување на оваа област, за да не се доведиме до злоупотреба на буџетските средства. Теодора Новеска, да ја слушаме за тие компаративни кратки анализи, а после тоа ќе имаме можност да разговарам и со Драган Секуловски од Сдруженијето на новинарите на Македонија. Финансирањето на политичките партии во нашите најблиски земји за почеток, Хрватска, Србија и Бугарија, се врши преку членарина, донации, кредити, спонзорства и прилози. Разлика има во висината на износите на средствата кои се дозволени во различните закони. Во Македонија, пример, членарина може да се плати во висина на една просечна плата. Во Србија до 1000 динари, а во Хрватска и Бугарија вакво ограничување нема. Во делот на донациите во сите земји има ограничување и кај приватните и кај физичките лица. Во Србија донацијата од физичко лице е ограничена на 20 нето просечни плати, а за правно лице до 200 просечни плати.
Во Хрватска постои точна сума која физичко лице може да ја донира и тоа е околу 4000 евра, додека за правните лица оваа сума изнесува скоро 28000 евра. Според хрватскиот закон, сите донатори над 670 евра мора да склучат договор со политичката партија. Во Бугарија има максимална висина за донации од физички лица кои можат да дадат 10000 лева, што е околу 5100 евра, додека пак за правните лица не постои ограничување. Во Бугарија се водат јавни регистри за донации. Во регистарот се води името, називот на донорот и видот и вредноста на донацијата, маркетинг агенциите со кои работи политичката партија и недвижниот имот кој го има во своја собственост или кој е даден на користење од трети лица. Кога се работи за донациите, регулативите кај источноевропските земји варираат. Во Ерменија донациите од физички лица за председателски избори не смеат да бидат поголеми од 200 минимални плати, додека пак во Белорусија не постои ограничување за максималниот износ кој може да биде дониран, што според Државната изборна комисија представува проблем со постоење на индиректни скриени финансиери кои нема начин да бидат регулирани. Во Грузија, партиите кои имаат своји представници во парламентот можат да бидат финансирани од државата, која помошта ја нуди во форма на принтање и ширење информации за кандидатите и нивните политички идеали. Државните телевизии и радија се должни да овозможат 3 часа бесплатна политичка програма, еднакво разделена за политичките партии. Државата не нуди ослободување од давачки за донаторите на политичките партии. Недопуштено е и прифаќање финанси за политичките кампањи од други држави, лица без државјанство, меѓународни или религиозни организации, правни лица од други држави. Унгарија дава значајна директна поддршка за своите политички партии. Партиите за да земат пари од државата мора да имаат барем 1% од вкупниот број гласови на парламентарните избори. 25% од целиот буџет наменет за политичките партии е еднакво распределен помеѓу партиите кои имаат представници во парламентот. Другите 75% се даваат според добиените гласови во првиот круг на изборите. Индиректно државата им дава медиумски простор во државните медиуми, кои мора да имаат политички реклами во периодот меѓу 18 и 3 дена пред изборите. Државата овде нема поставено граници кога се однесува за висината на донациите кои политичките партии можат да ги примаат. Подалеку од нас во Соединетите Американски држави, изборните кампањи се една од најскапите индустрии. Со олабавени закони за финансирање на политичките кампањи се трошат рекордни суми пари. 6,5 билиони долари беа потрошени на изборната кампања во 2016 година. Актуелниот председател Доналд Трамп си донираше за својата кампања околу 66 милиони долари, а доби 280 милиони долари од луѓе кои донирале до 200 долари. Сепак најмногу пари се собираат од големите организации. Федералната администрација овде дава дотација на кандидатите од јавните фондови. Определувајќи се за овие фондови, кандидатот не може да собира средства од приватни фондови или да потроши повеќе од 50.000 долари од собствени фондови. Се смета дека комплицираниот модел на финансирање е придружен со силен модел на контрола за влез и излез на финансиските средства и донации и дека финансирањето на американските кампањи е најтранспарентно во светот. Стадион. Емисија за вашата вистина. Прошетавме малку по регионот и светот. Драган Секудовски го имаме на линија. Драган, добар ден, дали се слушаме? Столе, добар ден, се слушаме, добро. Поздрав за тебе и до гостите во студио. А тука е Дерковски, тука е Гюзелов. Дерковски кажа дека биле малку вклучени во таа група, ама повеќе работна група за изборниот законник, а повеќе технички, за технички некои работи. За нама конкретно Секуловски беше вклучен, ама сепак на крајот законот се донесе со обща согласност на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, без никој да ги праша останатите надворешни членови на таа работна група. За нама не знаеше за ова. Така, Столе. За нама имаше покана од Министерството за правда минатата година да предложи член кој што ќе биде активен во работна група за измени и дополнување на изборниот законник, тоа бев јас. И од моето искуство можам да констатирам дека може би на почетокот имаше волја да биде транспарентен и инклузивен процесот, но на крајот како тоа заврши, како законот беше изгласан во недела пред 7 дена, не можам да кажам дека финалето беше транспарентно и инклузивно. Мојот впечаток е дека изборниот законник со секоја измена и дополна во последните години станува се полош. Полош во смисла дека духот негов, условно кажано, е во интерес на партиите, а се помалку е во интерес на јавноста. Ако го имаме таков закон, не можеме да се надеваме дека и, нели, изборите ќе бидат во целост фер.
Мојот коментар пред се иде во делот на изборната кампања, не идам во генералниот дел на законот. Тоа што мене лично ме разочара како член на оваа работна група е фактот дека и покрај нашата добра воја како Сдружение на новинари да дадеме придонес во текстот на измените и дополните, сепак на крајот, кога го анализиравме финалниот продукт во понеделникот, кога исклучи во Службениот вестник, можам да констатирам дека речиси ниту една од нашите забелешки не беше прифатена. Телевизиите беа доста, националните, нервозни поради цената. Воопшто никој не ги праша, партиите си договорија така како помалку да платат. А телевизиите сака, иако и они има еден проблематичен период кога дава депресирани цени од познати причини, а сега сака да скокнат. Например, една од највисоките цени на председателските избори во прајм тајм беше околу 4-5 евра секунда. Сега е просек 1,83. Меѓутоа, ставот на ЗНМ е воопшто да се укине политичкото рекламирање. Вака, да појаснам. Просекот не сум сигурен колку би бил, меѓутоа максималниот прак е 1,83 евра по секунда сега со сегашните измени и допуни. А инако тука со телевизиите имаме принципиални разлики и тоа е природно, бидејќи Сдружението цени дека политичките кампањи на начин како што се сега дизајнирани влијаат на уредувачката политика во време на предизборијата, меѓутоа и после завршувањето на изборите. Зошто? Бидејќи огромни средства на пари, получени од председателските избори, се влеваат во медиумите без некои особени критериуми. Ние сметаме дека да, треба да има политичко рекламирање, меѓутоа тие треба да јат бесплатно на јавниот сервис, односно на МРТВ, а по примерот на позитивните практики од членките на Европската унија, кампањите во приватните медиуми не треба да бидат плакени од страна на партиите, а уште повеќе од страна на државата, како што е тоа сега случај. Точно е дека сега постои некоја... Да? Да. Повеќе. Само за регионалните, локалните медиуми, ова темата, дали да се укине целосно тоа, да се среди законски, да се стегне, затоа што тој член 102, кој што вели дека не треба се планираат од јавните буџети пари за медиумите, не се почитува, се ескивира, се заобиколува, се наоѓаат креативни решенија, сепак да се слеваат пари од општините, од локалните самоуправи во медиумите. Океј, само да бидеме јасни. Кога говориш за член 102, веројатно мислиш на последните измени од минатата година на законот за аудио и аудиовизуални медиумски услуги. Да, точно е дека тој член забранува средства јавни во приватни медиуми. За жал, според нашите анализи, повеќе од половина од општините и комуналните предпријатија не го почитуваат тој член. Дали ќе има правни последици, ќе видиме, бидејќи се уште ги прибираме анализите и бројките. Не можам да кажам дека сите се транспарентни и споделуваат податоци од јавен интерес колку пари давале во регионалните и локалните медиуми. Јас сум свесен дека треба да се помогне некако на регионалните и локалните телевизии, радија и печатени медиуми, но ова не е начин, бидејќи вака кога имаме безредија, на еден начин пари добиат тој што е близок со градоначалникот и со директорот на комуналното предпријатие или со одредена политичка партија. И тоа не го добива бидејќи креира квалитетен контент во интерес на јавноста, туку само дека има тесни пријателски бизнис или партиски релации. Тоа не е дозволиво за едно демократско општество. И затоа јас не велам дека треба да се укине во целост и да нема ништо како поддршка. Тука може да се разговара за поддршка која што ќе биде пред се нефинансиска, преку одредени инвестиционални околности, да речеме преку намалување на конкретни даноци, може би укинување на некои такси и давачки. Може би и креирање на одреден фонд за конкретна содржина медиумска, но не и субвенционирање на медиумите со цел тие да екзистират и да постојат. Затоа што на крајот на денот, ако половина од буџетот на една регионална телевизија се плаќа од страна на општината, комуналното предпријатие и од страна на партиите кога имаме изборен процес, тогаш се поставува прашањето дали е таа телевизија приватна или е државна или општинска или партиска или се од тоа. Сакав да кажам уште нешто, меѓутоа. Да, кажи. Само една мисла. Тоа што сакам да укажам како проблем што го претпоставуваме ќе биде изразен за оваа кампања, се однесува на измените во изборниот законник за онлайн медиумите, односно за порталите познато. Тука имаме проблем, бидејќи ние ценевме тие критериуми што беа претходно еден портал да постои 6 месеци и да се јави на огласот на ДИК во рок 72 часа беа недоволни. И баравме преку Сдружението да се зголема тие критериуми кога веќе постои, а кога веќе не постои можност да се укинат финансирањето на кампањата. За жал,
тука имаме регрес, бидејќи моменталното решение практично дава можност на онлайн медиум што е стар еден или два дена регистриран да учествува во изборната кампања. Сметам дека ова е ризична игра, каде што може да се злоупотребат овие медиуми и да имаат бенефит партиите или пак луѓе близки до партиите, а не објективните медиуми кои што се трудат да работат честно и професионално. Да, веќе има информација, 160 портали се пријавиле, се регистрирали. Тоа е многу повеќе од претходните избори, мене не ми изненадува. Останува да видиме колку од тие портали после изборите на вистина известуваат од информации од општ формат и се бават други. Да постојат. Или се во тесни врски со самите партии или противници. Ќе видиме после изборите. Благодарам, Драган. Да, Драган Секуловски, директор на Сдруженијето на Македонија, на новинарите од Македонија. Реклами па после тоа коментари и се враќаме во студиото со нашите гости Оливер Дерковски и Боријан Гюзелов. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. 11:45. Весте, кои се коментарите последни? Дали се слушам, Весна? Да, јас те слушам, да. Столе. Би можела да кажам веќе како се ближи крајот на емисијата, малку повеќе имаме коментари, дали луѓето веќе се будат и ги заинтересиравме повеќе за темата, не е проблем. Еве, додека е господин Гюзелов во студио, имаме едно прашање до него. Дали треба кривично да одговара градоначалникот Поцков со тоа што еве јавно кажа дека и покрај забраната склучил договор со медиум? Имаме поздрав, не следат од Германија во моментот, ја поздравуваат темата која што ја имаме. Некој скоментирал дека има 100 партија, само СДСМ и ВМРО се на медиумите. Некој се надоврзува дека не му се верува дека нешто ќе се смени, барем во изборот на медиумите за нивната медиумска кампања. Ништо нема да се промени, вели еден од коментарите на нашите слушатели и гледачи. Сега медиумите ќе им се додворуваат на партиите за да дојдат до државни пари. Нашиот редовен слушател на емисиите на Канал 77, Славко Лазовски, коментира дека членот 102, благо кажано, е чуден, а строго гледано е типичен наш начин на злоупотреба на примена на правото. Членот 102 насловен е забрана на рекламирање, а фактички забранува само предвидување на средства. Тоа се две различни работи. Потоа некои умни глави велат имаме добри закони, а лоша примена. Некој тамо е неумен и лошо спроведува закони, а фактички намерно се пишуваат закони ниту риба, ниту девојка. Столе? Сте, благодарам. Гюзелов. Ова последно во за ниту риба, ниту девојка во законските одредби е всушност, мислам дека можеме како еден од заклучоците на дискусијава. Да, го кажи Димитар Мицев на почеток дека нема казнени одредби. Така, да. И тоа го делумно го одговара и прашањето директно до мене што беше насочено. Значи, во рамки на овој закон нема казнена одредба за нирање на однесување кое е различно од оно пропишено во закон. Во однос на кривична одговорност, не би можел да кажам, по мене, мислам дека тоа би било предраконски. Евентуално злоупотреба на службена функција, но тој член толку многу се злоупотребува, тој член на кривичниот закон за други политички мотивирани случаи, така да не мислам дека тука е прашање за кривична одговорност, особено што предходно, нели, на ЗНМ истражувањето од 80 општини, 40 не добиле они одговор на прашањето дали и како, дали финансираат
дали, ферма, дали предвидуваат финанси за има локални... Има доврска по закон за достапност на пристап до информацијата и тоа не го почитува. Да, значи, тоа е, тоа е баш флагрантно кршење на закон за достапност на информација од јавен карактер. Така да, ова што граначалникот на Гевгелија јавно дава мислење и образложува која е рационалноста позади неговата одлука, не, би, не мислам дека е... само по себе предмет на, треба да биде предмет на кривичен прогон, повеќе е илустрација за ова пишување законски решенија кои се кои не до крај ги регулираат сите возможни сценарија. Еве и ова претходно што спомнавме, сега на пример законов за финансирање на предизборни кампањи во кај председателски избори, кај што има тројца кандидати од кои еден не оди во втор круг. Да. Значи, парите кои се трошат, пак се трошат огромни средства, кои се алоцираат само на три кандидати, од кои двајца само одат во втор круг. И сега тоа добивам впечаток дека не е добро регулирано во законот, затоа што прв пат се применувал, окей, со тек на примена ќе се увидат одредени слабости, па после може да се промени, иако изборниот законник е релативно тешко променлив. А треба консензус, да. Консензус, зашто треба консензус. Од друга страна, мислам дека се што дискутираме овде е дека ние имаме законски одредби кои се за некои работи пререстриктивни, затоа што сакаме да го ограничиме потенцијалот за, за злоупотреба, но овие законски одредби, освен што секогаш нели се ногиат креативни начини да се злоупотребат, исто така го ограничуваат и неполитичкиот живот во, да, во државата, надвор од изборите, надвор од политичките партии. Значи, од една страна, тука има еден значи, интерес граѓаните да бидат запознаени каде нема да има вода дента, каде ќе има вода, иако мислам дека аргументацијата на, на градоначалникот дека тоа треба да биде платено од државни пари, малку не држи вода, бидејќи локалните медиуми имаат јавен интерес да известуваат за сообщенијата кои доаѓаат од општината. Нема да потреба за тоа. Имено, ако, добро сега дали ќе го истражуваат, тоа е веќе уредувачка политика. Ама основна работа на еден медиум е на деск работите што ќе му дојдат секој ден да ги извести, као, например, дали ќе има вода на улица XY или нема да има вода. Зошто нема? За тоа, тоа не може да биде предмет на, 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 на финансирање од, од страна на, на општината. Иако, значи, пак да, да заокружам, добра беше оваа последнава поента на, на гледат, на слушателот, кој, кој вели дека не секогаш примената е проблем, него начинот на кој се пишувани законите, кој овозможува смислено или не дискреција во примената и злоупотреба, нас не крира после проблеми кои и покрај тоа што ние го оверрегулираме целиот оваа проблематика со законски решенија, повторно не излегуваме на крај со проблемите, затоа што секогаш се остава простор за, за мала луфта на тој што го спроведува законот. Имаме реклами. Весна, дали некој прашање имаше дополнително? Па, вака имаше едно прашање од, од господинот Вазовски за председателот на ДИК, дали Државниот завод за статистика заедно со друг државен орган ќе обезбеди компјутерска подршка на избирачките одбори при пренесувањето на резултатите од гласањето до Обштинските изборни комисии. На овој начин ДИК би ги објавил првичните резултати за 2 до 2,5 часа по затворањето на гласањето, би се отстранило она партиите први да ги објавуваат резултатите. Јас мислам дека веќе тука направено многу во врска со брзината на добивање на информации, меѓутоа еве да слушнеме. Аха. Столе поздрав од САД, Америка. Ве следам секоја сабота стадион, една од најубавите емисии. Ја мане фалат. Снежана вели, зошто на изборно место нема камери да се снима секое пуштање на гласачкото ливче? А тоа е веќе упад во Легуваме во, во сфера на заштита на личните права, така да Имаме реклами, па се враќаме.
Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. СН осигурителен брокер, секогаш тука за вас и вашите најблиски. Со најдоброто приватно здравствено осигурување за 515 денари месечно. СН осигурителен брокер Битола. Матерински медиа сервис. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. 11:54 минути на линија, го имаме повторно за крај Димитар Мицев од ТВ-Вис. Мегутоа ќе не почека малку коментар, имаше председателот на ДИК Дерковски. Сакате да го коментирате и Гюзелов, а и нова прашањето што беше поставено. Па да, околу... интересно прашање, онака како што е напишена одредбата од членот 102 во истиот закон, е преригорозна, меѓутоа непочитувањето на самата одредба значи фактички злоупотреба на буџетски средства, односно сторување на одредено кривично дело, несовесно трошење на буџетски пари, и има елементи на неколку кривични дела. И треба да внимаваат носителите и вршителите на јавните функции да не ја прекршуваат ова одредба. Инаку, одредбата е преригорозна по мене и треба да се изврши измена на одредбите од тој закон, со цел, кога се пишува одредена одредба во законот, треба да се води сметка за целисходноста на самата одредба. Значи, кои последици и за што се пишува таа одредба, што треба да постигне законодавецот со пишувањето на таа одредба. Овде, веројатно, преригорозно се пристапило кон ограничување на трошење на јавните средства на локалните самоуправи конкретно, меѓутоа требало да се размисли малку дека и тие имаат одреден јавен интерес кој што треба да го представуваат, треба да водат сметка за нивното транспарентно работење, нивната отчетност и така натаму, и треба прецизно да се дефинираат сумите, средствата на трошење од буџетот на локалната самоуправа, да не се доведиме во ситуација кога повеќе од пола приливи на средства во медиумот се од јавен, тоа што не е приватен медиум, да се ограничи квантумот на средства и прецизно да се дефинира трошењето за која намена. Само тогаш можеме да го оствариме тој интерес. Инаку, доколку нема процедури за прецизно трошење на тие средства, се доведуваме во ситуација да се трошат за било која намена и да се заобиколува законот. Ова околу резултатите прашањето. Резултатите на изборите, конкретно сега Државната изборна комисија ќе изготви една софтверска апликација која што ќе овозможи многу побрз пренос на резултатите вечерта со на секој избирачко место. Председателот и заменикот на избирачкиот одбор ќе имаат можност преку апликацијата да внесат. А, ќе видите дигитализирани. Така е. Може веднаш да ги веднаш ќе се внесуваат резултатите во реал тајм, во вистинско време на екранот на ДИК. Проценка побрзо за еден час, два дена. Да, сигурно. Сигурно најмалку час. Кај вас одат во живо? Да. Седниците? Така е. Мора да бидат отворени. Така е. Имате стриминг? Така, от... имаме толковен јазик, толкувач за лицата со посебни потреби на оние на кои што ми е потребно. Значи, максимално транспарентно работење за сите овластени. А да плакете и вие на медиумите пренесуваат за тоа, да информираат за вас? Согласно најновите измени на изборниот законник, медиумите се задолжени да ни дадат 30 секунди бесплатно рекламирање за време на кампањата. Заради јавниот интерес. Порано за обука на населението, за информирање, да. Имаше кампања која што се плаќа. Таа кампања сега ќе оди бесплатно. На ако имате над 30, тогаш ќе плаќа. Да, така. Мицев, еве уште една можна за земање пари за медиумите со изборниот законник низ кина. Поздрав до Дерковски и до Гиделов. Преска не ги поздрави. Не беше и таму председателот. Сега вака. Сето тоа што го слушаше до сега, ни за еден коментар и се разбира прашање за Дерковски. Да, и имам едно многу интересно прашање. Прво, ние мораме, како медиум, мораме да обезбедиме фер услови за презентирање кандидатите за пратеници, нели, и за председатели, за локални избори, за градоначалници, се тоа во ред. Меѓутоа, сега зборам лично, за нашиот медиум ние имаме поголем интерес да го намалиме трујењето на публиката со политички маркетинг, со цел да ја задржиме публиката на каналите. Практично,
Немаме интерес да имитуваме кој знае колку, колку политички реклами, затоа што и самите знаеме дека гледачите многу и, и не се интересираат за тоа. Тоа ќе можеш да се постигне со што повисоки цени. Сега мислам дека... Абсолютно. Да, меѓутоа има една работа до, до Деркоски што, што баш ме интересира, може би и ќе води кон некој друг индикатор. Например, една политичка партија врши нарачка само од еден медиум. Од другата политичка партија нема нарачки. Види, може би тоа, ако законско решение треба да се спроведе доколку една има, треба да го следува, да ја следи на другата партија, не знам, 20, 30, 50%, не зборам сега на памет, за да може да биде еднакав пристапот на партијата да, да ги презентира своите политички цели. И, и тоа е како индикатор за финансирање на, на, на една партија кон одреден медиум. Дали тоа е портал, радио, телевизија, не е тоа битно. Да, тоа е балансот. Како? Затоа што ако оставате, како ќе искорените корупцијата или давање, земање, ќе ти дадам толку, има такви примери, ќе ми вратиш толку. Па, веројатно може би да има. Чекор напред, значи, уште повеќе да се изрегулира овој простор, мислам дека нема да им се остави никаква слобода на медиумите, што не е добро. Затоа што и овие одредби сега, кои што практично вршат регулација на медиумскиот пазар за време на изборната кампања, влегуваат во еден домен кој што не би требало да се влегува. Значи, Државната изборна комисија се става во улога на регулатор на медиумски простор, што природно не ѝ припаѓа. Сметам дека треба да се размисли за понатаму, доколку се остане на решението медиумската кампања да се финансира од буџетот, од буџетските пари, строго дефинирани да бидат и квантумот на средства како што е сега, меѓутоа и строго дефинирано трошење на тие пари, за да не се доведеме во ситуација како што споменувате, да дел од средствата се враќа. Тоа има механизми законски преку други закони кои што е регулирано да се процесуира и да се контролира, меѓутоа ќе треба да се зајакнат капацитетите и на ДИК или да се префрли ова на некој друг орган кој што има такви капацитети за, за контрола на трошење на пари. Тоа, инаку, тешко дека ќе излеземе на крај со, со оваа состојба за евентуални злоупотреби на средството. Уште само ќе да работа, Столја, после ќе ме праши. Малку е нелогично според мене. Медиумите подпишуваат договор со политичките партии, а плаќањето го врши ДИК. И нарачките ги вршат политичките партии. Според мене ова е малку нелогичен процес, меѓутоа нели законот за законодавецот така е, е предвидел. Една од работите што сепак треба да се смени. Доколку ние извршиме вршиме услуга на ДИК, кои ги ја плаќат таа услуга, сепак мислам дека и нарачките треба да доаѓаат директно од ДИК. Тоа е моја размислување, ваше вас. Така, ама ДИК нема право да нарача политички плате на не, може би решение за партија. Пропорционално, толку и ДИК гласу... да утврдува медија плановите, партиите да не се мешаат. Може би до таму треба се. Не знаеме, ние и во, во за председателски... А ми се благодарам, ние имаме уште една минута. Дрековски. Благодарам, поздрав. Гюзелов, да заклучиме. Корупцијата не може да се исклучи целосно, како да ја намалиме. Тој брак неформален меѓу медиумите и властите и партиите, како да ги скараме? Значи, најдобра демократија има во државите каде што новинарите, политичарите се раскарани. Па добро, и овде се раскарани, ама имаат интерес да соработуваат за, за да си префрлат буџетски пари. Мислам дека новиот закон отвара можност за намалување на ортодоксниот класичен, класичната корупција поврзана со финансирање на политички партии, но по многу голема цена, која плаќаат даночните обврзници, односно сите нас, сите ние. Треба да помине одредено време, да видиме како ќе се имплементира, ќе бидат сега први парламентарни избори по, ново, по новиот закон. Ќе треба, веројатно, после да се направат некакви законски измени за малку да се... Немаме веќе одрежиме, кажа, завршуваме. Тоа е тоа, да видиме... Ќе видиме времето, ќе покаже, ќе треба да се направат измени.
А не верувам дека партиите ќе се откажат од овие пари, како што се спомна пред малку, дека за неколку години, па сега ќе биде, ќе се вратиме на стариот систем. Дрковски. Сигурно нема да се откажат од колачот. Сепак треба време да видиме имплементација и треба зајакнување на капацитети за следење на овие работи. Значи, тоа е најважната работа. Се определува точен квантум на пари, се определува како да се трошат, ама треба и да се обезбеди можност да се следи. Ако не се обезбеди можност да се следат, е тогаш настануваат проблемите и за обекилување на законите. Има недоречености тука, како така, ги дават парите, например? А овај изборен законник и онака е, значи, 33-4 пати менуван и крајно време е да се донесе нов изборен законник согласно сите стандарди во нормативно право. Ама не пред распуштање на парламентот, него... сигурно, има стандарди кога се прави тоа и треба се почитуваат. Благодарам. Оливер Дерковски, председател на Државната изборна комисија, Боријан Гюзелов, политиколог, беа наши гости денеска во денешното издание на емисијата Стадион. На крајот морам да кажам дека законите може да бидат и најстроги, меѓутоа, ако не функционираат институциите кои што треба да ги спроведуваат тие закони, ако не функционираат обвинителството, правосудството, джабе ни е се. Ке се изигруваат тие закони креативно, ке се заобиколуваат. Медиумите треба да бидат надвор од раците на политиката, од преградките на политиката и кога ќе имаат некаков однос или соодност, тоа да биде на строго професионален начин со почитување на професионалните новинарски стандарди и која ќе се дава одредена помош или средства од државата, од локалните самоуправи, тоа да биде врз строги, цврсти критериуми кои што ќе исклучат субјективизацијата и волјата на градоначалникот и на представниците на власта, а медиумите ќе бидат ослободени да информираат така како што треба, критички и објективно. Ова беше се, пријатно со Весна Крстева. Последните коментари доколку ги има. Весна? Столе, би завршуваме овде. Тоа беше се што подготвивме за денешното издание на емисијата Стадион. Поздрав и до гостите и до тебе, до сите наши слушатели. Стадион. Емисија за вашата вистина.